600 дрвја, јаболка, како и вишни, цреши и круши. Има Симе Симовски во својот овоштарник. Таму се изгледа нормално. Разеленети се јаболковите дрвја, но сувите цветови и плодови навестуваат дека ова ќе биде најнеплодната година досега. Наместо 16 тони јаболка, како што очекувал, вели дека сега прашање е дали ќе има да се соберат само 5 килограми. Кај мене моментално е оштетена јаболката на нула, скрос нема ништо. 90%, мислим 70% имам летна јабука, другата ми е зимна, меѓутоа све и летната и зимната уништени се 100%. Нема ништо од тоа. Очекував некаде околу 5-16 тона, меѓутоа сега нема ни 5 да се собере, нема, све уништено начисто. До сега не памети ваква штета. Смета дека година во овошките расцветале порано, па студот кој фати малку подоцна ги замрзна гранките и малите плодови, кои се 90% вода. Тој студ што беше до минус 6 не може да издржи, пример, да речемо, овоштарството. Јаболката поготово и коскастите тие што се како цреша, како вишна, нема шанса да може да издржи тоа. И према тоа е све што постои у нашето овде кај у Тетоскава околија, околу што се работи околу овоштарство, све е уништено. За слива и за тие дженарики да не правиме мове, тоа е исто све е уништено. Веќе поднел барање до подрачната единица на Министерството за земјоделство. Очекува барем делумно да биде покриена штетата. Иако плод нема да има, прскањето против инсекти мора да продолжи, што чини и време и пари. Сега ми е само че влагаме загуба, че фрлямо, мораме да заштитуваме за од инсекти, од све треба да се заштитува, пример, значи препарати че фрлямо, меѓутоа не можеме ништо да земеме, че влагаме све во загуба. Ако државата нешто помогне, тоа ќе биде добро, ако не, тоа ќе биде. Од Министерството за земјоделство пак информираа дека заклучно со денеска добили околу 117 барања од земјоделци. Пријавувањето е до 10 месецов. Потребни документи се барање кои може да се најде во подрачната единица на Министерството, како и документ кој би ја покажал собственоста на имотот. Веќе се формирани три комисии кои на терен ќе утврдуваат штетата од минусните температури на 21 и 22 минатиот месец.